Трендо беше опасен, да, супер беше Трендо. Трендо, заедничко. Правевме дружби. Заедничко пријателче, дај му се јавиме на Трендо, дај му се јавиме на Сврти му. Ево да го поздравиме Трендо кога сме тука. Аха. Трендо 070 33. Ево го. Ајде да видиме што прави Трендо во ова време. Дај ми го малце да го чуем. Звони ли? Чекај да задзвони. Опи, Дај ми го, дај. Ама стави го на микрофонче. Ќе оставам на микрофонче. Е, така. Кај ти е звучникот, од оваа страна? Да, бе, да. Ало? Извини, ептен сум у гужва, на снимање сум кај Жаре, ќе те барам покасно. Извини, молим те. А и тебе ќе те викне, и тебе ќе те викне, не се секирај. Нека вика, бе. Ќе те викне, бе, како нема да те викне? Јас сум на снимање и не ми ѕрнкај сега без веза овде, имам емисија. Ќе те барам после, ајде. Може ли бе некогаш човек да се јави на телефона да не заврши у етер овде? Одлично. Кај си, бе? Без да се харате. Што правиш? Ништо, по дома, дежурам поред тенџере, Зока рече ќе го допре и легна со децата и заспа и сега ја Кажи му дека покрај не се тенџери, ласка, не е у етер, ова ќе пуштиме накнадно, не иде ова директно. Да, Што правите на пекари таму? Што правиме? Снимаме емисија, еве, Васе, тука те спомнавме за деновите ваши факултетски и викам, И тебе чекај, ќе те викна, ај, и тебе ќе те викнам, значи да знаеш, да. Нема проблем. И си викам, чекај бе, дај да му се јавиме. Не е у етер, бе, не се секири, ништо не се снима. Со Васе не може, со Васе не може да си пројдеш лошо, така да не му мислам. Он ми е соборец и по образование, и по табијат, и по све. Фала, дечко, како ти беше името? Ти се заблагодарувам. Нема, напиши нешто. Не, да не ме разбереш погрешно, баци ми го. Да го бацам во моментов? Сега? Да, да, да. Еве, еве, муа! Видиш како бакнеш, падна? Само да те поздравиме и да си жив и здрав. Ајде, живи и здрави. Е, дај бе нешто да го прашам, кажи. Некое прашање. Абе, ти не треба него многу да го прашаш, он сам си каже се, ќе видиш. Така е, така е. Не треба многу да прашаш. Ти што би го прашал? Чим ти кажал дека сме, а од таму се знаеме од студентски денови, Да. пошто одма се познавме во една мала група таму на социологија, мислам на првото пиво у бифе се познавме дека сме пајташи. Аха. Прашај го, на пример, за една, мислам, он, ја и он после развивме различни стилови на студирање, ама двајцата останавме трупои за статистика. Добро. Мислам да имаше екстерно тогаш по статистика, ја и Васе попрво физкултурно ќе завршевме отколку Така е. социологија. Сега ќе го прашам за статистика. Не, прашај го за една журка во кај мене дома, Ајде. у ствари не беше. А, не за статистика. Луѓе имаше, Да, да, колку вкупно луѓе имаше журката која се слушаше до улица и почнаа луѓе да ни доаѓаат дома кај мене, нешто имавме работа. Ајде, Трендо. Тоа може да го прашаш и прашај го задолжително, значи тоа е задолжително, мора да го раскаже. Добро. И на тебе и на други луѓе. Кој ја растуре Југославија? Кој ја растури Југославија? Не може да се, не, не, не. Чао. Готово. Ајде, те Трендо, бараме нема да тоа, прави да. журка да правиме пак. Ајде, чао. Јавите се, јавите се, ајде. Чао. Шо?